Да бидам искрен, не очекував таков инат со Струмица и со мене како градоначалник. Тоа е некој институционален инат што нема здрава логика зошто е тоа така. Па сакаат да ве срушат сега, добро. Па не можат да не срушат. Сето тоа лажење, без усул лажење. Кој ви текнува, имаше најава на влез на мигранти, ВМРО го обвинуваше СДСМ, ви текнува. Е, са истите тие мигранти, еве, јас отворено прашувам, на најкриминалниот историски според нив проект Коридор 8 и 10, колку од тие мигранти, те сирици, те афганистанци работат? Баш Епа, еве, јас прашувам, ако згрешам, ќе се извинам јавно. И дали се спрема закон со кој што ќе се олесни давањето на работни визи, додека имаме илјадници наши граѓани кои што ги отпуштаат дел од странските компании, а имаме најава за уште отпуштање. Не се согласува ВМРО-ДПМНЕ со покачување на минималната плата, ама се согласува да ни влезат работници од страна кои што ќе работат за многу поевтини услови. Што девалвираме? Вредноста на трудот ја девалвираме. Е, тука е грешката на ВМРО-ДПМНЕ, со која што не само јас, и ќе ја запознавам цела Струмица дека тоа не смее да се случува.